Ауди продолжува со потполнувањето на гамата на Q5. На ред сега дојде купеовската Спортбек изведба, во чија ознака и буквата S асоцира на спортот. Познавачите веќе сватија, зборуваме за SQ5 Спортбек, кој во Европа е достапен исклучиво во TDI верзијата. Дизелите можеби умираат, но овој сигурно нема да се предаде така лесно. Има 3 литри работна зафатнина распоредени во шест цилиндри, од кои германските инженери успеа да извлечат 341 коњска сила и 700 њутон метри. Со нив забрзува за огнени 5,1 секунда до 100 километри на час, додека максималната брзина електронски му е ограничена на 250. За максимална ефикасност впарен е со благ 48 волтен хибриден систем, а погонот е на сите тркала преку осумстепен Типтроник менувач. Дизајнерски во обичниот Q5 се разликува по впечатливата маска, изменетите браници, стандардните лед светла и дотераниот заден дифузор. Ослонувањето е спуштено за 30 милиметри, а додадени се и спортски издувен систем и посилни сопирачки. Внатрешноста мами со комбинацијата на луксуз и спорт, зачинета со мноштво технологии. Цената му е поставена на дури 72.000 евра, а како и сите други верзии на Q5 ќе се произведува во Мексико.